Ноќеска по полноќ непознати сторители маскирани со фантомки на главата извршиле разбојништво над брачна двојка во Штип. Со употреба на алат влегле во куќата и со самолеплива лента им ги врзале рацете, пошто од домаќинот, 77 годишен, го побарале клучот од сефот. Откако не успеале да добијат одговор, почнале физички да го малтретираат старецот, а потоа извршиле пребарување. Во една од просториите го пронашле сефот во кој според кажување на оштетениот имало 7100 евра, 2200 долари, 10.000 денари и златен накит. Го земале пленот и заминале. Околу 1 часот по полноќ и 20 минути сопругата, 70 годишна, успеала да се ослободи и го пријавила случајот во полицијата. Нејзиниот сопруг бил пренесен во клиничката болница во Штип, каде му биле констатирани телесни повреди и е задржан на понатамошно лекување. Полицијата трага по насилниците. Штипјани велат дека не постои сигурна заштита од крадците кои им влегуваат во домовите. Скапо е. Приватните луѓе, мислам, домаќинствата, тоа не може да си го приуштат. Џабе е се, тај што сака да украде, ќе украде. Вчера маскиран разбојник нападна во Пробиштип. Со фантомка на глава за да не биде препознаен, влегол во казино, а откако му се заканил со нож на вработениот, ја испразнил касата и заминал со плен од 10.000 денари. Претходно во Штип маскиран разбојник со закана со нож ограби продавница во центарот на градот. Побегнал со околу 40.000 денари.